треба да размислуваме малце подлабоко, затоа што не знаеме низ годините што све може да се случи и затоа ова како наставен предмет е многу важно за сите родители, затоа апелирам, значи да не се родителите против ова образование. Ако на мене или на мојата сестра или на мојата ќерка не се случило ништо, не значи дека на децата на мојата ќерка нема да се случи нешто. Значи не треба да се земаме ние како пример, е, нас не се случило ништо и сега не треба такво образование да има. Мојот став е тоа дека првично треба да се едуцираат наставниците, ама добро да се едуцираат. Не тоа да биде проформа, само колку ете сме отишле на едукација и сме завршили работа. Тоа да го применат во образованието и на дело да го применат. Добро да се едуцираат родителите, потоа да се едуцираат и децата, да се едуцираат како и за нив да има част по такво образование и за лицата со посебни потреби. Значи, тука не треба само како единка да земеме само како родители. Таа не е вербална, јас не можам никако нити да ја посочам, нити со психолог да разговарам, нити ништо. И за мене тоа многу тешко и болно како родител. Воопшто не се зборува за никаква тема околу сексот, ни во образованието, нити во некакви едукации, нити во никаде. Родителите во Гостивар, посебно во маливе средини, тешко прифаќаат разговор на таа тема. Ама во пошироката јавност тешко прифаќаат разговор, заради тоа мислат дека ете тоа е срамно нешто, дека не сме да се разговара на таа тема. Едноставно се многу родители затворени. Многу отворено сум разговарала на оваа тема и сум ја насочила како и што е добро. Ваквиот разговор на родител со дете, било типичен или атипичен раздвој, допринесува за да има што помалце несакани ефекти. Се спречува рана бременост, се спречуваат силувања, се спречува многу работи се спречуваат. Јас би дала еден апел до сите родители, без разлика дали се на родители на типичен или атипичен развој, да не оставаат оваа тема на страна, да разговараат со своите деца отворено, да им кажат и да немаат против тоа дека сексуалното образование ќе се вметне во воспитување, дали од рани години или од покасни години. Ние како ресурсен центар сме први како здружение што имаме отворено оваа тема и сме правеле во минатите години кампови на родители на деца со посебни потреби. Камповите се одржувале во Охрид, во Струмица, на разни локации во Струга, низ државата наша. И каде што биле присутни психолози и сме имале часови и теми, разговори на повеќе теми. Меѓутоа, државата наша многу малце средства одделува за овој дел на вакви едукации. Сметаме дека ни треба средства финансиски за да ангажираме луѓе, психолози, за да ги едуцираме и родителите и самите лица со попреченост.